Факултетот за безбедност од Скопје спроведува програма како дел од кампањата за зголемување на свесноста кај граѓаните за опасноста од неексплодирани убојни средства. Кампањата се реализира во соработка со Одсекот за превенција при СВР Струмица и Подрачната единица на Дирекцијата за заштита и спасување. Со овие два крајни корисници со кои што имаме извонредно добра соработка, ја почнавме кампањата за подигање на јавната свест против неексплодираните убојни средства. Факултетот за безбедност, заедно со своите студенти, но и со соработка од Црвениот крст од Струмица, ќе дели флаери на граѓаните од Струмица со цел зголемување на свеста на граѓаните. При неоткриените неексплодирани убојни средства, најмногу страдаат младите и децата поради љубопитност. Децидни се од Дирекцијата за заштита и спасување. Најмногу страдаат оние што не се информирани, а најнеинформирани се, за жал, малите деца и младите, бидејќи кај нив и постои љубопитност од нешто непознато. Оваа акција ќе се продолжи понатаму и во Гевгелија, Валандово, Дојран, бидејќи и тие региони се едни од најзагадените од Солунскиот фронт. Во текот на кампањата активно се вклучени и студентите од Факултетот за безбедност со цел подигање на свеста. Денеска овде сме во Струмица да ја подигнеме свеста кај народот, односно да ги запознаеме со што повеќе информации за заштита од неексплодирани убојни средства. Ќе им доделиме флаери, каде што во флаерите ги пишува упатство доколку пронајдат неексплодирано убојно средство и дека тоа треба да го пријават во 192. Проект активностите следните денови ќе продолжат во Гевгелија, кое како подрачје најмногу се наоѓаат неексплодирани убојни средства.